Приоритет на Европската Унија треба да биде обезбедување вработувања за европски граѓани кои останале без работа поради пандемијата на коронавирусот, вели унгарскиот министер за надворешни работи Петер Сијарто. По состанокот на министрите за надворешни работи на Европската Унија, Сијарто рече дека сериозните економски последици од пандемијата сега стануваат јасни. Стотици илјади, можеби милиони ги загубија своите работни места, рече тој. Сијарто рече дека ја повикал Европската комисија да престане да создава легални миграциски патишта и да инсистира на доведување на африканската работна сила во Европа. Она што ни треба е работа за европските луѓе. Европската Унија конечно треба да се фокусира на запирање на миграцијата. Сијарто ја соопшти веста дека министрите за надворешни работи на земите членки на Европската Унија не донеле никаква одлука или санкции за демонстрациите кои траат шест недели во Белорусија по спорните претседателски избори во земјата.